Kaži mi majka, ne samo prazno skazno, ima jedno čudno malo. Učenici, milenici, supermeni, galenici, a vone go se se zbralo. Deco, starci, genijalci, novi profesionalci, ima tu kastrini tetki, sosedi što pravac spletki, od sluginki do princezi, smesteni vo dvor su brezi. Živi majka, ne bajka, ne samo prazna skazna, ima i amateri, šminkeri i režiseri, artisti i volonteri, plus i penzioneri. Ima tu ka super nešto, ima tu ka se i se što, ima tu ka i garderoba, o koja se vežba proba, i junaci malski mesni. Farmerki tesni. Ma ne je bajka, živi majka, ne samo prazna skazna, ima jedno super malo. Mnogu klinci živi besni, mnogu miri, mnogu vesni, vo nego se se zbralo. I vo site gori žarče, lampi jedno skrito žarče, da se ima svoje parče, samo svoje teatarče, da se ima svoje parče, svoje malsko teatarče. Aj, ova čudo. Ušta je nešom go videla. Gospodine Janko, Virekov, Virekov, ovije, deca, samo na gluposti mišla. Ама, соседке, смирете се, ве молам, па не им обрнувајте внимание на децата, па деца си се деца, па зошто... Деца си се деца, вие не знаете на што шеше подготвени овие деца. Погледнете, погледнете ви, ше молам. Ормарите ги испражниле дома и во дворот донеле шекакви старуди. Шмрди, господине Јанко, шмрди. Ова нема на добро да излезе, ќе видите. О, добар ден, соседке. Добар ден, господине Јанк. Добар ден. Дојдовте на состанокот или само така излеговте на воздух, а? И едно и друго. Јас кога ги гледам вака деца во како си играат, ми доаѓа јас да заиграм со нив. Ама што зборувате, господине Јанко? Какви глупости се тоа? Какви игри на наши години, ви се молам, ајде, ви се молам. Се сегова, господја Мира. Еве баш разговаравме. Ако подитно некој не ги суреди дечата, абе има се што може да се случи. Абе, како да ги шуредиме, јас со двај ги собрав. Не е бајка, жими мајка, не е само празна сказна, има едно чудно мало. Ученици, миленици, супермени, галеници, а во него се се збрало. Деца, старци, генијалци. Здраво, деца. Се надевам ме примате на својот прв состанок. Да, наставничка. Баш ми е мило што дојдовте, наставничка. Јас не знам ни како да почнам, ни што да правам. А ние мислевме дека е најпаметна од сите нас. А таа не знае ни како да почне, ни што да прави. А па што има тука да му се мисли? Нека ни ги раскаже лектирите и готово. Ајде, Миро, на сонце со лектирите. Си да чекаат. Инаго нема више да те викаат Мира, наша... Јанко, како ја викам? Мира лектира, да не си заборавил. Ајде, Миро, наша лектиро. Мира лектира, мира лектира, мира лектира, мира лектира. Видовте ли, господине Јанко? Закажуваш останок со децата. Шешто, како да има 10 години. Еј, таа ми била некаков педагог. Шо децата мора само строго. А да, господине Јанко, господине Штанко, абе како се
како се викате, господине Бранко? Па вие шпиете човеку. Па шпиете. За задрема малку бев трета смена сношти. А. Па што не одите дома да се нашпиете како човек? А знам, децава вреват, викаат. Не може работниот човек ни да си се нашпие дома. Не, мене не ми сметаат децата. Јас мене ме одмора нивното џагорење. Јас си доаѓам овде си дремкам и просто сакам да си ја наполнам душата со детска смеја. Да. Господи Боже, и овој се мрдна од умот. Ке ви откријам нешто. Пред многу години, кога бев ученичка, и мене ме викаа Мира Лектира. А и јас како мојата именјачка им ги раскажував лектирите на моите соученици. И тоа го правев со огромно задоволство. А што е најважно, и ние имавме вакво театарче какво што сега сакате вие да направите. Имавте вакво театарче? Раскажете ни нешто за тоа. Ке ви откријам уште една тајна. Пред многу-многу години јас напишав една приказна. Никому досега не сум ја прочитала, па мислев, ако сакате, би ми било мило вам да ви ја прочитам прво, па да бидете мои први слушатели. Супер! Сте напишале приказна. Сказната се вика сказна за сказните. Тогаш може да почнеме. Мене ми останува само да ја најавам приказната. Значи, сказна за сказните. Добро. Значи, јас сум на ред. Па еве вака. За сказната моја мала потребни се. Една ала. Едно царче царчуленце со волшебно магаренце. Принцезата срцуленце. Еден зајко зајкобран и тимот му најодбран. Снегулката снеголика, снегулката бледолика. Три прасиња прасобради уште млади. Малечката црвенкапа. Една бунда, мошне скапа, еден дедо сон што дели и вештерка една, нели? Отворете добро очи, прочистете добро уши, приказната започнува! Таму, кај што ветер дува и снег вечно кај што вее, во постела топла, сува, чуден старец си живее. Не е старец, туку дедо. Чуден дедо, необичен, чудотворец, сонотворец, на волшебник некој сличен. Дедо има една бунда која му е многу мила. Соносана, шаросана, соновница, златокрила. Да, дедо без таа бунда не минува ни секунда. Кога спие, тој ја крие во кјошиња многубројни. Потем добро ја чуваат дворјаници лични, стројни. Чуден живот дедо води, што многи падне, на пат оди. Со бундата волшебница ке ви слете на перница и што види добро дете, сон почнува да му плете. Ех, што с ништа дедо знае, а кога ги крои, ткае, шие, везе или плете, тој самиот како дете се радува. Ех, што с ништа дедо знае, а кога ги шие, ткае, крој, вези или плете, тој самиот како дете се радува. И од лош сон тој ве чува. Тој и таа шареница, чудна бунда волшебница. Па и денес, баш пред малку од постела, тој штом стана, се продзевна и извика. Дружба моја најодбрана, побрзајте, страф ме фана. Ноќта веќе падна чинам, јас морам долг пат да минам. Побрзајте, спремете ме, јас брзина од вас барам. На децата разнобојни сништа вечер да им дарам. За неколку минути со се беа готови. Дедото го измија, мустак и прчоса, коса му исчетка, брада му исветка и заби му измија, сосем го обелеа. А тогаш застанаа. Еј, дружба моја најодбрана, што е, зошто застанавте? Зошто не ми ја донесете бундата моја бундосана, бундата моја крзнена, бундата бојосана, а?
Леле, мајко, што е ова? Леле, мајко, што е ова? Кој ли бундата е зема? Кој ли бундата е зема? Е, и што стоите, де? Е, што чекате? Дедо, бундата ја нема! Што? Ја нема? Бргу, тата мора да се најде. Ајде, барајте ја! О, ја баравме! Да, баравме! 300 агли пребаравме. Но залудно! Впрочем, чудно, навистина, до пред малку беше тука, има нешто, срцево ми силно чука од возбуда. Каде ли е, кај се крие? Кај ли може да се здаде? Може некоја украда. О, сигурно ја украде. Тогаш, еден од дружбата се почешка по главата и прозборе. Дедо, ја знам една сказна за која се многу збори. Раскажи ја. Темни гори постоеле царски двори. В дворите живееле царот царче царчуленце, принцезата царчуленце и нивното мошне редко, но волшебно магаренце. Што сакале, се имале, се можеле. И за чудо се сакале лудо-лудо. Се сакале лудо-лудо. Едно време... Кое време? А сказните календари си немаат, принцезата и царчето си решиле се земаат. Па и рекло царчуленце. Принцезичка са цуганце. Цел ден мислам, цел ден бар. Што да тебе да ти дарам? Па ти душо вака прави. Прст на умно чело стави. Подумај, па ми кажи. Што ќе смислиш, тоа важи. И подума срцуленце, па му вели. Црчуленце, се што имам из досади, од јадење ми се гади. Од играчки глава боли. Се што сакам, сама земам. Сакам она што го немам. А ја сакам шареница, та бунда волшебница. Зар бундата волшебница? Постојано ми е в глава, ко принцеза да сум права. Со шарана пелерина, ко принцеза балерина. Повика го црчуленце волшебното магаренце. Нареди му се да стори, ако треба да се бори и да лаже и да краде. И од себе се да даде. Нека рика, нека мука. Шареница да е тука. Понатаму, понатаму. За сказната не велашам, но јас не знам да ви кажам. Каде таа се наоѓа, како таму се доаѓа и каде се срцуленце, волшебното магаренце, царчето црчуленце. Но срце ми сомне стега. Бундата е кај ни всега. Бундата е кај ни всега? Тој виц беше многу солен. Падна дедо тешко болен. Деденцето тажно ечи, ништо веќе не го лечи, постојано тажи, реди. Леле, деца, страф ме зема. Штом бундата ми јас нема, јас не можам преку гори и планини да појдам, вече рано да ви дојдам. Тажно, тажно, деца мој, кој соништа ќе ви крои, ќе ви плете, ќе ви ткае, што ќе биде, кој ли знае? Да. Но тогаш зајко скокна, со шепата бучно тропна и извика. Жими мојта зајчија лика, жими мајка, жими татко, ќе најдам па што биде таа бунда толку мила. Дај ми, дедо Моркоче, да заситам стомаче и 5 листа зелченце да подмачкам моторче, да изострам ноќиња, да прочистам ушиња, па ни сказните да зајдам и бундата да ја најдам. Му дадоа морковче да засити стомаче и 5 листа зелченце да подмачка моторче, да изостри ноджиња, да избристри очиња и прочисти ушиња, па на пат да поита. Уште доби наредба без бунда да не доаѓа, без бундата бундосана, најшарено бојосана. Сега трча прав се крева, насекаде дига врева, но залетаат како стрела, поминан из 5-6 села, од носници и од уши пареам облика сива, како да е една мала вистинска локомотива. И поедно 7 часа во шумичка една стаса. Среде шума патче води. Дал по него да се оди? Седна зајко да продума. Голема е оваа шума. Малку душата ми здивна. Но што слушнав? Некој кивна? Кој е ли она моме? Капа му се црвене. Убаво е.
А која ли е? Да ја прашам за бундата наша скапа. Еј, девојче, девојче, дали знаеш да... Здраво, јас сум Црвенкапа. Црвенкапо, Црвенкапо, каде одиш вака сама? Тебе смеам да ти кажам. Ми испрати денес мама да ја видам бабичката. Ми ја даде кошничката полна месо, колачиња, бомбончиња и сокчиња и ми рече... Црвенкапо, чедо мило. Поздрави ја бабичката, подај ја кошничката. Полна месо, колачиња, бомбончиња и сокчиња и внимавај. По пат оди, патот среде шума води. А ти в шума не влегувај, не познати одбегнувај. И врати се бргу дома, па голема си веќе мома. Еј, здраво! И ти мајка не послуша и право в шума се довлечка. Па треба цвеќе да наберам, на љубаво да одберам. Потем сонцето што ми ќе светне, треба волко да ме сретне. Да ме праша каде одам, дал со себе некој водам. Полна ли е кошничката? Кај живе бабичката? И каде кучичката? Па в колиба што ќе стапне, ќе и рипне. Ќе лапне. Паловецот кој ше таќи... Доста. Читам и јас бајки. Заре моме како тебе, за сказните да ме учи. Знам по-добро што се случи и со бабата, и со тебе. Друга сказна барам јас за себе. За некој си... Црчуленце? Црчуленце! Волшебното магаренце и царчето црчуленце. Нив ги барам да ги карам. Да ги учам што се вели, ја украле шареница на делото, сон што дели. Шареница? Да, а кај него сум на служба. Земи ме во твојата дружба, Зекобране. Тука јас сум озамена, растажена. Па кај да барам цвеќе снеке сегде. Ај, волко не доаѓа, дреме негде. В кошничката денјето се то скапа. Е, така не се раскажува Црвенкапа. Земи ме во твојата дружба, Зекобране. Никако! Ти си умен! Ај, храбар! Веќе гледам. Ти ветувам, се ќе сторам за бундата, ќе се борам. Ќе се бориш. И јас го сакам, нели? Деденце до сон што дели. Добро. Ајде, нека ти биде. Имаш право, Црвенкапче. Штом човек се најде в тесно, двајца ли се, е полесно. Ај, напред! И тргнаа па одеа, па одеа, па одеа, па чињата кај водеа. Насекаде дзирнуваа, насекаде прашуваа. Кај живеат срцуленце и царчето црчуленце? Кај живеат срцуленце? Волшебното магаренце? И царчето црчуленце! Кај живеат срцуленце? И царчето црчуленце? Кај живеат срцуленце? Тогаш, мошне изморени, до капнатост истоштени стигнаа до една гора. Една чудна, чудна гора. Навистина чудна гора. Гледај, зајко, ова чудо да е мора. Среда зима сонце грее, дрвјето зелене, а цвеќето црвене. Па зар не е човек сладко да се смее? Внимателно, девојченце, мислам замка ќе е. Чудно ми е, всреде зима сонце дае. А знаеш, в такви гори змеот има свои двори. Куку! Вие двајца, слушнете ме. Кој ве викна в моите двори? Кој ве пушти да се шетате по моите царски двори? Зар не знаете в царство мој кој ќе влезе? Јас го едам без пардони, со пијалак, како мезе. Мамичке! Успокој се, Црвенкапче, успокој се! Ова чудо ил ќе мине, ил ќе мора да се гине. Но за борба немам сили. Што се лутиш, змеју мили? Што зло јас тебе ти сторив? Штам очите ги отворив, се проземнав до три пати. И бидејќи бев гладен, апетитот ми се врати. Намирисав добра клима, па си реков, некој има. И глед чудо, на вистина, вечера си најдов фина.
Neki ima za 100 мина, но оди са добри вина. Слабичко е за Ячево, малечко е девојчево, но штом се пред мојта порта, посладки се и од торта. Гответе ги за вечера! Чекай малку, ти претера! Каде толку ти се брза? Ми се брза! Ми се брза! Зар не знаеш посказната змејот треба да ја мрза? Што? Зар ти не си змеј на ците? Сум, ми нема нигде пар. Јас сум еден и единствен, со еден збор, јас сум цар. А се знае каков треба царот да е? Каков? Каков, каков, таков! Како, каков, таков! Силен, како несилните, суров, како суровите, моќен, како немоќните, но милостив кон малите, страшно добар кон добрите, добар како добра вила. И мек, како мека свила. Што? Зар ваков, ко облаков? Зар не сакаш да си таков? Змеј па добар, баш ме чуди. Ил се итри, ил се луди. А и овој храбар ке на змеј зеде да му суди. Така мал, а веќе знае каков треба царо да е. Царо треба да е добар, да е умен, да е личен. Потем змејовиден, од змејови најтипичен. Што да правам? Ха, ѓавол знае. Може се то така да е. Море така ќе е се то. Цар сум змејски, нема трето. Ни четврто, ни пето. Добро, зајко, ај ти дете. Јас ве пуштам, ајте. Одете. Гледам добро, со добрина ќе претерам. Но вечерва само тревичка ќе вечерам. А и не сте некој зала голем. Ве голтнам ли повеќе ќе бидам болен. Слабички сте, само кожа, ребра голи. Од вас може само забод да ме боли. Збогум! Збогум, змеју, баш си сила! Добар си ко добра вила! Уште нешто. Одете, но помнете. Кога ќе сретнете некој, раскажете. Дека ја сум царот змејски и дека сум токму ваков. Мек како облаков. Грозен, суров, но и личен. Од змејови, најтипичен. Ајде. Така рече и го снема. Зајко уште има трема. И за право красно чудо се смени, се измени. Нигде цвеќе нема веќе. Нигде сонце да огрее. Насекаде снег белее. А низ снегот стапки водат. Тие по нив храбро одат, баш да видат каде водат. И одејки, се барајки стигнаа до едно село. Во селото пресретнаа едно мило моме бело. Бело раче, бело лице. Здраво да си, Снегулчице! Здраво да си, Снегулчице! Снегулке, каде живеат? Црчуленце, царчето црчуленце и волшебното магаренце. Не знам за некој црчуленце, кај живеат црчуленце, волшебното магаренце и царчето црчуленце. Секој нам во стена светот, во снежната моја мајка. Јас сум ти од друга бајка, бајка зимна, кај на цита царуваат снегулките, кај што спијат мразулците, кај што бавно врват дните. Тогаш, збогум, Снегулчице, ние ги бараме црчуленце, волшебното магаренце и царчето црчуленце. Нив ги барам да ги карам, да ги учам што се вели украле шареница на дедото сон што дели. Земе ме во твојата дружба за кобране. Сакам со вас и јас да одам, низ планини да ве водам, низ патишта непробни и краишта брзо водни. И ви ветувам се ке сторам, за бундата јас ке се борам, за бундата шареница, волшебната сановница. И ви ветувам се ке сторам, за бундата јас ке се борам, за бундата шареница,
машината становница. Добро тогаш, поаѓаме. Имаш право, Снеголика. Штом човек се најде в тесно, тројца ли се? Е полесно. Напред, дружбо! Поитаа, потрчаа, земјата ја оптрчаа. Тимот одбран, најодбран. Напред, зајко, зајкобран. И по него тажна лика, Снегулката бледолика. Најотзади клипа-клапа, подскокнува црвенкапа. А одеднаш застанаа, ушите ги начулија, очите ги изострија. Снегулка од страв се стресна. Стојте, рече, слушам песна. Гледаат пред нив три прасиња. Три јунака црнооки, три силника, три дилбера. И радост им бликна в гради. Здраво да сте пресобрани! Ова чудо што ќе биде! Магла, момци, волкот иде! Волкот полот ќе се здаде, сега прасиш ко да јаде. Кутри ние, три прасиња, три прасиња пресобрани! Стојте, стојте, јуначишта! Не трчајте по патишта, залудно е! Ниту змеј страшен, ниту ала, ниту волкот пак ве брка. Залудна е таа трка, залудна е таа врева одво што се крева. Никој од нас волкот не е, ниту да го сретне смее. Јас сум зајко, зајкобран, со тимот ми најодбран. Снегулката снеголика, снегулката бледолика. Најотзади клипа-клапа, подскокнува црвенкапа. Најотзади клипа-клапа, подскокнува црвенкапа. Непотребно страв ве фаќа прасенциња. Зарван, тројца сложни браќа и јунаци какви што сте, некој нешто ќе ви смее? Мислам дека така ке, кога браќа ќе се сложат, нема нешто да не можат. Преѓе, шега си теравме. Признаваме, претеравме. Јас сум јунак, кажете ми што треба да сторам. Со басчелик дали треба да се борам? Што ве боли, што ве мачи, кажете ни веќе еднаш. И вој крвав, храбри браќа, поаѓаа тебе веднаш. Зачуден сум, но и среќен. Нема зашто да се крие. Не е лесно да си храбар така како што сте вие. Но е тој е тука вичан. По јунаштво сум ви сличен. Од храброста што ја имам, сам со себе ќе се скарам. Но за мегдан има време. Друго сега од вас барам. Кажете ни, прасенциња, прасенциња, прасобради. Кај живе срцуленце, волшебното магаренце и царчето црчуленце. Ја зедоа шареница на дедото сон што дели. А тоа е кражба, нели? 100% на што се вели? Застанете и слушнете што ви велат прасињата. Да слушнеме. Да слушнеме. Се колнеме во тиквата и динјата. Се колнеме во сочната детелинка. Не знаеме каде живеат. Принцезата Срцуленце. Волшебното магаренце. И царчето Срцуленце. А јас, прасе Прасуленце, читав една таква сказна. Раскажувај. Не раскажувај. В темни гори постоеле царски двори. А дворите живееле. Царот, царче, царчуленце, принцезата Срцуленце, нивното мощно, редко, но волшебно магаренце. Понатаму. Понатаму? Дека читам, не ве лажам. Но јас не знам да ви кажам каде таа се наоѓа, како таму се доаѓа, и каде се Срцуленце, волшебното магаренце и царчето Срцуленце. О, прасуле, прасуленце! Да со вас, јас кажам, да царството да ве вода. Жити, мајка? Моја помош не ви бега. Јас сум јунак, не е шега. Леле, мајко! Шега ли е или не е, не е важно. Само сложно. За јунаци се е можно. Ќе најдеме бргу ние, Срцуленце кај се крие. Напред! Напред, напред, само сложно. Кој е страшник, нека бега. Кој е крадец, нек се стега. Напред, напред, само сложно. 9 милји изминаа и веќе се изморија. Па седнаа растажени, изморени, безнадежни. Ноките падна. Се се смркна. Од страв зајко низ нос сфркна. Снегулчице, снеголика, се е црно како чума. Но јас гледам среде шума едно окно кај што свети. А кај што свети има нешто. Верувај ми, има нешто. Ау! Гледам куќа. Бајка. Код земја изникната. Двор од морков и салата. Чоколадо место врата.
сета блеска дзумни дзвони, како да е од бомбони. Ту шарена, а ту бела, кот сладки да е цела. Покривот е торта фина, оджак чиниш од малина, а отворче од шеќерче. Па прилега на прозорче, прозорчето блеска, свети човек да се распамети. О, мој ти му најодбран, дојдете кај зајкобран, дојдете! Каков ужас, каква трема, пуклова куќа, нема, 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 епа, нема! Зајко уште црка, вика, од око му радост блика, од грло воскли кори. Но додека тој си збори, пред него се баба створи, толку грда, толку стара, ма каква баба, бабускара. Вештерка е, нема грешка, под брадата си се смешка. Гори, гори огонче, ти топли се водичке. Јаден е полна торба, зајако те вкусна чорба. Зајко, немаш веќе спас, сета надеж ти е празна. Започнувај те сказна! Што ме снајде, леле мајко? Што направи кутер, зајко? Кој би рекол дека таа зад пудникот ќе се крие? Што си лаком цани, зајко? Ако ти е, така ти е. Смисли нешто, зајко умен, што ми спана леко умен. Лаком беше, сега јади. Како знаеш, ти се вади. Што се здрви, зајчуленце, нема веќе што да правиш. Ке те јадам пред да стигнеш било кого да поздравиш. Ке те јадам пред да стигнеш по свој избор да ми речеш дали сакаш да се вариш, да се динсташ или печеш. Ано, пет тоа сакам, зајко, услужена јас да бидам. Твоите мали пријатели, веднаш тука да ги видам. Сите ви се много сладки. Сите се со мила лика. Ке ги вардам, ке ги голам, ко јовче и марика. Ке ги вардам, ке ги галам, чоколадо ке им дадам. Се разбира дур до крајот. Кога сладко ке ги јадам. Леле, леле, леле. Доцна ти е да лелекаш, бегај, летај, зошто чекаш, зошто чекаш? Летна, зајко, зајкобран, не му треба падобран. Износи то фрчи, како мотор брмчи, па наскоро мина во пета брзина. Летта, зајко, зајкобран, и тимот му најодбран. Снегулката, снеголика, снегулката, бледолика, прасињата, пресобради, црвенкапа, најодзади. Вештерката грозна лика ги брка и по нив вика. Зајко, ти си еден таков, шафарди сам бас никаков. Умот ветер ти го носи, чудовиште е те, што си? А дружбата ти е смешна, лакома, сумисла греша, скопани, циле, солени, посетни души и кретени. Почекайте, ја сум гладна. Почекайте, веќе еднаш сакам да не јадам веднаш. Почекайте, ма ја сум гладна, многу гладна. Гладна, страшно гладна! Страшно гладна! Но се спрепна, в казан падна. Динстана е, печена е, воскликна прасињата. Ке се свари, ке се стопи, се радува дружината. Од радост ко сламки горат, но островот се уморни, па седна да одморат. Вреват само прасињата. Секолево, тиквате дијата. Толку страшно и не беш. Штом не виде, се исплаши. Видовте ли каква храброст? Видовте ли каква сила од секогаш во нас била? Непотребно страбве факја, девојчиња. Штом сте покрај волку храбри браќа, никој ништо не ви смее. И нашата мала дружба во задните 2-3 часа до на крај свет веќе стаса. А од двори трага нема. Одеднаш и светлост нема.
И дружбата наша страдна виде ноките како падна. Ноги, но темна ко темница. Смрзнувачка леденица, поладна од минус седум, ке се смрзнат сите редум. А и ветрот силно вее. Само оган ќе не сгрее. Јас мислам така ќе. Да, но нема дрва суви. Како муви? Почекајте, почекајте. Само сложно. За јунаци се е можно. Ако секој од нас шума зајде, суви гранки ќе пронајде. Се растрча дружината, ги раздвижи ножињата, божем сонив по снег орат. Од возбуда сите горат, во лицата засветлеа, ко што свети светилката, ко што свети светулката. Ни збор еден не прозборе, единствено снегулката. Што се мачи, моме бело? Што си така невесело, растажено, нажалено? Штом огънче разпалено, те загрее снегулчице, ќе разведриш бело лице. О, за мене живот нема. Како? Како? Од снег не знам сум јас цела, затоа сум толку бела. Во мојата зимна сказна, дал намерно ил погрешка, снеголка сум, а не снешка. А тука разлика има. Снешка сака само пролет, а јас живеам во зима. Сигурна сум, двојба нема, на огинот ке ме снема. О, другари мој клети, кој на ова да се сети? Па кој ни ова да го знае? Не е снешка, снегулка е. Гледај сега, о несреќа, како ова да се реши? Како душа да се греши, да се стопи снегулката. Ил мирус седум да смрзнеме сите редум. На крај силно воздивнаа и одлука донесоа. Одлуката вака гласи. Снегулката да се спаси. Снегулката да се спаси. Да се спаси. Другарството нас не краси. Како него да го снема, 100 начина има можни. Но е еден е што го чува. А тој начин е да сме сложни. Да сме сложни. Другарството даре вреден. Сите да сме како еден. Сите да сме како еден. И глеј чудо, штом таа вест се разлеа низ етерот, стивна дури и ветерот. Стивна дури студот силен, чиниш времето се смени, чиниш дури се раздени. И нашата мала дружба гледа пред нив темни гори. Среде гори царски двори, среде двори цар Чуленце, принцезата Срцуленце и нивното мошне ретко, но волшебно магаренце. Па и вели цар Чуленце. Го повикав Срцуленце, волшебното магаренце. Му наредив се да стои, ако треба да се бори. И да лаже, и да краде, и од себе се да даде. И да рика, и да мука, но бундата да е тука. Ме послуша Срцуленце, волшебното магаренце. И за секунда ја најде таа толку скапа бунда. Еве ти ја, Срцуленце. О, најмило, Црцуленце! Која мајка ли те роди толку умен? Преку гори, преку води, никој не е како тебе. О, колку се љубам себе во шарана пелерина, ко принцеза балерина да сум права. Без бундата, Црцуленце, би свенало, Срцуленце. Ја предаде Црцуленце волшебната соновница на својата миленица, на својата галеница, на своето Срцуленце. А што сега за и Чуленце? О! Ова е залак жежок. После патот долг и тежок. Што ли сега да се стори? Како ли сега да се бори за бундата? Реши зајко да ја моли Срцуленце. Прво тивко, потем гласно и на крајот со сет глас. Таа бунда, Срцуленце, повеќе ни треба нас. Што? Не е тоа пелерина, не е тоа кринолина и без неа принцеза ти си права. Што, што? Имаш толку тенка става, толку умна, нежна глава. Што, што, што? Погледни, Срцуленце, таа бунда и ќе сватиш дека ти е преголема! Врати ни ја, Срцуленце, таа бунда! Врати ни ја!
Врати ни ја срцуленце! Ке збеснем срцуленце, што бараат ти е тука. Истери ги, собори ги и уште подобро во глувчиња претвори ги. Ја што сакам, тоа правам. Шареница не ја давам. Ја молеа, ја колнеа, во замена и даваа млада зелка 100 ливчиња, 200 тони морковчиња, свежа тиква од 3 кила и фустанче цело свила. Една тиква мошне скапа, една жар црвена капа, зрно пченка мошне чудно, но залудно, се залудно. Срцуленце ни да трепне. Ја подигна рачичката, ја облече бундичката. А на неа права среќа, таа стои како врекја. Сојаката преголема, ракавите до колена, раменцата тажно седат, а нозете не се ни гледаат. Е, баш си смешна, срцуленце. Баш си смешна, срцуленце! Ке збиснем, срцуленце! Ова не е пелерина! Не личи на кринолина, ниту јасна балерина. Не е сакам, сега свеќам. Чија ли е, му ја враќам? Слушате ни, ни ја враќа! Еј, бундата не ја сака! Ура! Да, конечно таа свати дека треба да ја врати и ја врати. Ја зедоа таа бунда, па за минут или секунда полетаа како стрела ни с планини ни села. Брзо, брзо трча, светот го обтрча, многу, многу вјаса, но навреме стаса, речи си во заден час. Еј, добро ли гледам јас, златокрила моја мила, браво зајко, баш си сила. Ајде, спремете ме, јас брзина од вас барам. Вечерва на децата сништа треба да им дарам. Готови ли сме? Готови сме. Чуру, буру, бундру, чуру, буру, бундру, чуру. И на крајо да се облече бундата бундосана. Бундата со нобица, шарено појосана. И на крајо да се облече бундата бундосана. Бундата со нобица, шарено појосана. Да пойдеме! Кај вас ме за некој час, а прв секако одам јас. Втор јас, зајко, зајковрн и тимот ми најодврн. Снегулката снеголика, снегулката бледолика. Принцезата срцуленце и цачето цачуленце. Прасињата прасобради. Дворјаните најодзади. Црвенка па најодзади. Црвенка па најодзади, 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 црвенка па најодзади, црвенка па најодзади. Добри желби нив ги водат. Вие деца чекајте ги, зашто ја знам каде одат. Кај вас сега идат право. Ви ветувам. Сега здраво. Кој верува, тој и знае. Добра сказна долго трае. Никогаш до сега не сте ми рекле дека пишувате. А ова е наставничке супер. Супер е кога јас играв принцеза. А тоа да. Ти беше вистинско срцуленце. Таква сум јас, како од бајките. Еј, ова не е бајка, ова е сказна. Па тоа ти е исто, ве, Дрдрко. Приказна, сказна, бајки, басни, тоа ти е све едно исто. Чекај малку. Сказна си е сказна, бајка си е бајка. Абе, само измислуваш се за да креваш чалами, така ли е, наставничке? Па не е баш така, Јанко. Има разлика помеѓу сите овие видови. Мали, среќен роденден. Абе, ќе он честитахме. Значи, приказна е најширок поим. Приказна е се она што се раскажува, било да се работи за бајка или за вистинска случка од животот. Би можело за ова да се зборува со денови.
но јас предлагам да ги поминеме еден по еден сите овие видови. Супер! Може? Значи сега ќе разкажеме на бајка. Може бајка, Викторче, може, само не денес. Сега мислам да се разотидеме дома и дома секој од вас да прочита по една бајка, така ќе имаме за што да зборуваме следниот состанок. Важи? Значи за бајките мора да се чита? Мора да се чита. Мора да се чита, се разбира.